станови овде во Штип во октомври, до каде е постапката? Тоа беше едно од главните прашања на градоначалникот, бидејќи има голем интерес од граѓаните. Колку што ме информира од Управен суд, во текот на вчерашниот ден побараа списи за последниот предмет и очекувам во текот на, не знам, во овој месец, како што и претходно има ветување од Управниот суд, дека ќе бидат решени сите предмети, потоа лично ќе дојдам тука да ги доделиме клучевите. И мене тоа ми е товар, бидејќи подолг временски период Управниот суд ги решава предметите, но јас како министер не можам да ги доделам становите без да има одлука на Управниот суд. Очекувам месец октомври Управниот суд да ги реши предметите, сите предмети, потоа лично ќе дојдам тука да делиме клучеви, бидејќи луѓето долго време очекуваат и ја разбирам нервозата кај лицата што ги добија тие станови. Државата го троши. Најбитно е на луѓето што е можно побрзо да му се доделат становите, бидејќи тие се подолго време изградени и луѓето добија решение, но имаше жалби и во Штип, во Битола истиот случај, така да очекувам дека во овој месец, така имам најава од Управниот суд, дека ќе бидат предметите решени.